Една од најмодерните и најспецијализирани кардиохирургии во Европа денес го означи стартот на своето работење во Скопје, благодарение на врвниот кардиохирург доктор Жан Митрев, продолжувајќи успешната приказна која ја започна пред 16 години, извршувајќи ја првата и успешна бајпас операција во првата кардиохирургија Филип Втори. Да, еве, денес е 16 години од јубилејот на кога сме почнале од првиот ден. И ова е посебен повод, бидејќи на овој ден во 16 часот, пред 16 години, ја направивме првата операција, бајпас операција во Македонија. И јас сум посебно задоволен што првиот пациент кој тогаш го опериравме, сега ќе биде почесниот гост кој ќе ја пресече лентата на оваа нова болница, која по сѐ она што е направена и вградено во неа, како во зграда, така и во медицинска техника, претставува една од најмодерните болници во Европа. Со тоа, Македонија добива нешто посебно, нешто што може во медицината да се рамне со било која најразвиена земја во светот. Коста, кој е првиот пациент во Филип Втори, денес на својата 71 година потврди дека 16 години по операцијата се чувствува добро. Новата кардиохирургија ќе понуди нови методи на лекување, за прв пат достапни за сите граѓани. Па овој центар значи сосем нов исчекор во медицинската технологија, бидејќи овде ние сме званично и застапници и претставници на Philips опрема, која ги вгради најновите технологии на така наречена смарт технологија. Знаете дека тоа сега претставува многу попрецизна, побрза, со, да не кажам, милион опции за брзо дијагностицирање, прецизно дијагностицирање пред сѐ на болестите. Потоа значи еден многу висок степен на безбедност на пациентите, како во однос на интрахоспиталните инфекции, така и во однос на целокупната друга работа и на персоналот и секако на пациентите. И сето тоа ќе може да го видите денеска. Новиот објект за пациентите ќе биде отворен за десетина дена. Во изминативе 16 години во Филип Втори биле третирани околу 350.000 пациенти, направени вкупно 25.000 хируршки операции и околу 18.000 кардиоваскуларни операции.